Поради казната на теренот во Битола, Пелистер денешниот надпревар го одигра во Неготино и пред 1500 гледачи ја извојува и високата победа, која доста окунаваните играчи на битолчени во бели дресови беа поснаодливи, резултатот можеше да биде и двоцифрен. Играчите на Караорман, освен примерната борбеност, не покажаа ништо особено и беа за две класи посла противник од далеку поискусната и поиграна екипа на битолчаните. Серијата голови за Пелистер ја отвори Ванчо Мицевски во 25-та минута од пенал. На 2:0 с големи Пресилски во 37-та минута, а во 42-та минута Ванчо Мицевски е прецизил и 3:0 за битолчани. Почетокот на второто полувреме му припадна на Караорман, чии играчи малку се подотворија. Капитенот Ниновски во 48-та минута намали на 3:1 со прекрасен гол од околу 18 метри и тоа беше се што сторија Стружаните во текот на овој надпревар. Во 58-та минута Христос Голими на 4:1. Се растрчава на валните играчи на Пелистер. Шансата да се дотолчи противникот не ја испуштија и во 63-та минута Ванчо Мицевски, најдобриот поединец на надпреварот во манирна искусен стрелец, го мина и голманот Бекли с големи на 5:1. А во 75-та минута капитенот Канатларовски од позадина се утрели во казнениот простор на Караорман и биеше прецизно и тоа е 6:1 за Пелистер. Играта од обете страни беше мощна, фер и коректна, така што судинската тројка на чело со Даниловскиот Скопје авторитетно и без грешки го водеше овој надпревар. Витаминка Вардар 0:1, победа на Вардар, Слога Југомагнат ФЦУ 5:0, Караорман Рудар 4:3, Тиквеш Пелистер 2:1, Силекс Саса 5:0, Борец Балканстоко Комерц 1:1 и Осогово Беласица 1:0. На табелата водат Балканстоко Комерц, Љуботен, Осогово и Вардар со по 3 освоени бодови, а сега одиме на извештаите кои ги добивме до овој момент. Убава игра со 7 голови и двојно повеќе нереализирани шанси и првите 2 бода за струшкиот прволигаш, значени за враќање на самодовербата по почетниот дебакал против битолски Пелистер. Ова би можело да биде краткото резиме по вчерашниот првенствен надпревар меѓу Караорман и Рудар од Пробиштип, кој поради реновирање на градскиот стадион во Струга се одигра во соседен Охрид на прекрасното игралиште на Билјанини извори. По 2 неискористени изгледни прилики и на едната и на другата страна, први гостите дојдоа во водство. Се играше 30-та минута кога снаодливиот Нунев го искористи недоразбирањето меѓу Бекли и Лачка, меѓутоа радоста на гостите траеше само 2 минути. А за тоа се погрижи кој друг како не Ниновски, кој рутинирано поентира по извонредниот пробив и центар шут на новелијата Лачка. 8 минути подоцна капитенот Ниновски повторно во свој елемент. Овој пат се направи сам, длабоко од својата половина, а гостинскиот голман Јанев повтор пат немочен. Кога домашниот центарфор Малевски во 54-та минута прецизно покрај левиот тирет с големи на 3:1, веројатно повеќето од 3000-ната публика помислија дека отпорот на Рудар е дефинитивно скршен. Меѓутоа, во продолжение не одеше се така лесно. За само 4 минути 2 гола на Анđелковиќ и резултатот е веќе израмнет 3:3. Трет гол на Ниновски, а четврт за Караорман, победа и убава најава дека во четвртото коло, да веруваме на својот стадион, Караорман ќе има и публика и атути без малодушност да го пречека Скопски Вардар. 3:1. Беласица Македонија 2:0. Балкан Стоко Комерц Осогово 4:1. Саса Борец 2:0. Пелистер Силекс 1:0. Рудар Тиквеш 2:0. ФЦУ Караорман 5:1 и Љуботен победа Витаминка 1:0. Има 5 бодови, исто колку и Вардар и Љуботен на втората и третата позиција. Потоа следат Пелистер, Беласица, Саса и Рудар со по 4. Осогово 3. Силекс победа Витаминка, Слога Југомагнат, ФЦУ, Тиквеш и Караорман по 2 бода и Македонија и Борец по 1. Првата победа во годинашното првенство, поразувајќи го високо Караорман со 5:1. Серијата голови ја отвори Крстевски во 23-та минута, благодарение на лошата интервенција на голманот на Караорман Бекри. Во 33-та минута Јордановски Петковски убаво проигра,
Овој вториот излезе сам пред голманот Бекри и со прецизен удар зголеми на 2:0. Гостите намалија на 2:1 во 37-та минута, откако Малески избегна една офсайд стапица и со убав удар го совлада голманот на ФЦУ Трајковски. Во 44-та минута, Јордановски одлично центрираше од десната страна, а капитенот Костовски со глава зголеми на 3:1. Домакините во второто полувреме продолжија со напади, па така во 77-та минута, по одличната акција на Франговски и Јордановски, неговиот центаршут го искористи Костовски и со својот втор гол зголеми на 4:1. Само минута подоцна, како круна на својата и одличната игра на целиот тим, Петковски, поигрувајќи си со одбранбените фудбалери на Караорман, го постави конечниот резултат ФЦУ Караорман 5:1.